Poštovani gledači, dobar den i dobrodošli vo ušte jedno novo izdanje na emisijata Oči v oči vo posledniот работен ден од ова седмица. Во следните минути, 50-тина, ќе зборуваме на тема која што е поврзана со економијата, бидејќи има доста од вас кои што сакаат да зборуваат за економијата конкретно во државава. По-конкретно се однесува за она што Светска банка пред некој ден го соопшти, именно нагласувајќи дека македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот, за разлика од останатите држави кои што се околу нас. Така што во следните 50 на минути ќе имате можност да зборувате на оваа тема во времето кое што ги имаме токму за вас одредено. Македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот заедно со Црногорската, прогнозира Светска банка во пролетниот извештај. Реалниот раст на економијата според нивна проекција не е толку оптимистички, ќе достигне до 2,9% од бруто домашниот производ наспрема владините проекции од 3,2%. Нашите соседи, Албанија и Србија, но и Босна и Херцеговина, го намалија јавниот долг, а кај нас тој се зголемува и годинава ќе достигне до фантастични 53,4% од бруто домашниот производ. Но од Светска банка се уверени дека тоа ќе биде привремено и нема да трае долго. Но и дека е добро тоа што владата не ги потрошила парите од последната еврообврзница. Очекуваме зголемување на јавниот долг поради забрзување на изградбата на автопатиштата и мислиме дека ова е привремен феномен. Кога ќе заврши изградбата, долгот ќе се намали повторно. Во регионот гледаме дека земјите кои што се во фаза на изградба на автопатиштата се соочуваат со зголемување на јавниот долг, но откако изградбата ќе се заврши, гледаме намалување. Важно е да се осигура дека задолженоста која што се случува да се користи само за она што ќе го забрза растот во иднина, изјави Сања Маджаревиќ Шустер од Светска банка. Владата да внимава како ги дели субвенциите, а новото зголемување на минималната плата што го најави Заев, според Светска банка ќе ја погоди текстилната индустрија. Светска банка забележува и дека продуктивноста на македонските работници заостанува за земјите во регионот. Невработеността се намалува, но половина од работоспособното население со години е неактивно. Има многу млади луѓе кои што ден губат и не се вклучени ниту во некаква обука, ниту на пазарот на трудот. Продуктивните години им се изгубени. Во просек, 24 години кај мажите се губат во смисла на тоа што луѓето се неактивни, односно надвор од работната сила. И ако направиме споредба со земјите во регионот, навистина тоа се многу години, рече Сања Маджаревиќ Шустер од Светска банка. Светска банка препорачува државата да ја зголеми соработката меѓу странските директни инвестиции и локалните компании, кои што пак треба да работат по европски стандарди. Извозот од овие инвестиции имаат позитивен придонес кон растот на економијата. Годинава најголем раст на економијата ќе има Косово со 4,4%, потоа Албанија со 3,8%, Србија со 3,5% и Босна и Херцеговина ќе има раст од 3,4%. Тоа што се однесува до темата на која што денеска можете да зборувате. Минатата недела ми се чини дека зборувавме или пред таа недела зборувавме конкретно и за младите, кои што се најголемиот дел од невработените во државава, именно и кои што работат во сивата економија, односно кои што работат само хонорарно, а не им се плаќаат никакви придонеси. Така што ете една економска тема како за крајот на ова работна седмица. Дали имаме гледачна линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Увиди со оваа економија, така. Па најслова ќе биде, матинче, па што да дајам? Кога така не се работи во економија, се работи политика само тука се прави. Вака ќе биде, вака ќе биде. Дај бе напред иде народе да живе тука, да се пушти производство, да се направи некои работи тука. Што ми прават тие мик и сега па, иновации, донации. На кого ќе му да донации за тие? Ново донации, за иноватори. На кои се тие иноватори нови, што ги дават пари? На ними луѓи ги дават пари. Само се пляшка тука. Срамота бе ова, доста беше бе. Една рака ги дадо, сега пали. На Цветанка Ласкова нека да уште 200 000 е, або 300. На Снашка па сега на Синек му дадат таму и ќе биде држава. Ма срамота ово што се прави овие работи, најслабо ќе биде. Нема ништо да се работи, ништо.
Само гледа кацат некои да направат некои проблеми тука, да соберат малку парите. А нема ништо бе. Ако ја мислам дека сум јасен дека и Светска банка не е толку слепа. Дали ви дека не се работи ништо? Ништо не се работи во Македонија. И а само се взимат непотрошен кредит. Кого лажа тоа? Зашто лажа тука? И најзадужена држава Балкан тука. До години уште ќе не задужат. За до години од школ треба да не задужат на 51, 52, 52 и тоа уште и ова не е јавен долг. Уште има. Како Грција и ми ќе видиме исти. Кога ќе откриат картите, ќе видиме и ми колко се должни. Колко е задужена Македонија. Со овие наши влади тие со стои СДСМ само и ВМРО. Толку мртич од мене, поздрав, бидите поздравен. Поздрав и до вас, убав викенд. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Светска банка, македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот. Е темата на која што денеска зборуваме, односно на која што вие имате, односно имате можност да зборувате. Кој е вашиот став, кој е вашето размислување за прогнозата која што ја дава Светска банка. Добар ден! Добро. Светска банка забележува и дека продуктивноста на македонските работници заостанува зад земјите во регионот, односно невработеноста се намалува, но половина од работоспособното население со години е неактивно. Ова се однесува конкретно за младите луѓе, кои што во просек 24 години се губат во смисла на тоа што луѓето се неактивни, односно надвор од работната сила. Впрочем, тоа е една од причините поради која што и младите и понатаму продолжуваат да се иселуваат од државава со цел секако да најдат место во светот каде што би имале подобра економија, односно подобар животен стандард. Добар ден! Ало, добар ден! Повелете, во програма сте. Како сакаме економијава да води напред, кога ништо не се работи? Сега проаѓам од аеродром навака, тротуарски ја копат сега, чисти коцки убеги ги ваѓат, ќе вставале бетон, ќе вон, од тоа економија ќе правиме ние. Ај, кажете ми, вие сигурно следите, дали нешто се движи во економијава, дали нешто од надвор инвестиции, дали народов така е, например, насочен да работи, да планира нешто, земја неизработена, Прилепско поле, Битолско поле, Демихисар, тоа се нешто, ние ништо и зашумено. Рамни, ниви, замера, кубај, неизработени. За која економија зборуваме? Добро, тие економија? Ниви со години веќе се не се работат. Години, па, кога? Години уназад повеќе не се работат. Веќе повторам така. Имаме потенцијал. Так. Кога ќе дојде градоначалник, територијата треба да е да е прекопа, да е изора целата, што треба да се гради другото, да се произведува она што е можно на таа територија, а не на столчето ќе седнат и чекат кредити и со картичките. Картичките лупат, вратчиња да се ги издебелиле, кошулите им се тесни, не може да го чуваат. 5000 евра месечно трошиле со картичките овие горе на врвот. Како не е срам, и економијата ќе одела напред. Па со тоа оди надолу, не оди напред. Па сега ни срам, ни перде, излагаат поново агитација праа за преседател на државава. Да, не само ве молам за таа тема да не зборувате, ви кажав уште на самиот почеток на кампањата. Економијата е таа. Затоа викам, оставите го народ, нека тера економијата. Што плеткате тамо? Проблем е, значи, во луѓето, ништо друго. Да. И благодарам за вашето јавување. Значи, насочете се конкретно кон темата. Широка е темата. Можете да зборувате пошопширно за македонската економија и за она што го нуди оваа држава како потенцијал со цел да се развива економијата во државата. Оставете ги председателските избори и кампањата која што има во моментов, бидејќи напоменав уште на почетокот на оваа седмица дека нема да зборуваме на тие теми од причина што не може да биде, колку да се трудиме, избалансирано јавувањето ваше, односно на гледачите, во однос на тоа кој колку и за кој кандидат зборува. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Гледам ова Светска банка, нешто македонска.
за ова нашата банка да зборниме нешто. Ако за можеме. Народна банка зборувате? Ама за сите општо, македонската банка. Што се случува кај нас во нашата економија? Повелете, реков јас широка денеска е темата. Понесувам документи за пензија. Да. И сега господата од нашиот комбинат Рек Битола ви вика дека бенефицијата од 2012 година не ваши. Бенефицираниот стаж. Што на платен список се е платено во нормални граници, земаме денеска потврда со документи дека бенефицијата не важи. Која држава, која економија кажувате вие? Што зборувате, јас не знам. Срамота е ова што се случува во државата наша. Чекате малку, вие сте со бенефициран стаж? Извинете, само да ве прашам. Вие сте со бенефициран стаж, односно треба да взимате пензија? Во рудник Рек Суводол. Добро. И што ви вела дека тоа не важи? Документи дека од 2012 бенефицијата не важи. Се укинува. Добро. Да. Ве молам, дали тоа може по ваша линија да се испита, да се види, затоа што ние документи понесуваме и после кој ќе дојди пензијата, ти вели, закаснавте, господине. Добро. Да. Доколку сте подготвен да зборувате и пред камера, вие или некој од вашите колеги, да, кои што се во истата ситуација, оставите го бројот во режија, јас ким го дадам на колегите, ќе ви сконтактираат. Од Битола се јавуваме. Седно, имаме дописници ние во Македонија, така нема што проблем. Ни целата држава, така што ќе ви проблем. Сконтактираме. Ја... видете, бев нека и адвокат денес, ова што се случува, јас не знам со државата наша, али ова е срамота. Јасно. Од 2012 година... Бенефицијата не важи, да. Значи, оставете го бројот во режија и вашето име, за да знаеме конкретно за што се работи, за кого. Така што некој од колегите ќе ви сконтактира и се надевам дека ете ќе на некој начин може би со прилогот ќе помогнеме за оваа ситуација. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Стварно срамота е, Светската банка реално ја утврдила фактичката состојба во нашата економија. И стварно незиниот предлог за колку ќе се зголеми растот е јасен. А што се буни владава кога стварно параметрите се јасни и ние народ го сеќаме дека животниот стандард паѓа, дека немаме капитални инвестиции. Како? Со зимање на кредити ќе се покриваат дупките? И самата Светска банка беше јасно кажано дека 51% од бруто, значи пропаѓаме, одиме надолу. За да ние идеме напред, треба другиве, Косово е пред нас, сите други држави се пред нас, ние најпоследни сме. Тоа е страмота. Каде тоа, тој стандар од 30.000 денари за граѓанинот? Значи сите пари, и за капиталните инвестиции што беа во буџетот предвидени, не се искористени за овие тромесечие. Туку се искористени 3%, или околу 4%. Па тоа е страмота. Капиталните инвестиции се оној двигател кај што може економијата да се развива. Да имаме трговија со другите земји, увоз и извоз и така. Па за вработувањето што вештачки со давање на плати со покачување од буџетот на ниските примања, тоа не е, тоа е вештачко. Ако немаме развој, ако немаме инвестиции во смисла на развој на инвестиционото, на економијата, без развој на економијата не може, не се покачување тоа, на даноците не се решава ништо, само се поише и поише да се взима од народ. Како и за сега за каломериметарите, за парно да ги платја пак граѓанинот. Што е виновен граѓанинот? Нека нели, рече градоначалникот, ќе сформират нивна екипа и слично. Треба градот си преземе, бидејќи зема средства од владата. Значи, све народот треба да платја. А стварно, више, што ќе плати народот со 9.000 пензија? Јасно. Добро. Ви благодарам за вашето јавување, помина вашето време. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Добар ден. Кога заборавме сите оди секој вторник замасне кредити, Мартина, секој вторник се замаше кредит за пензија за ова зона. И друго, Мартина, молим те, немој да ме прекинуваш. Како во Македонија не постојат други слушатели и јавувачи од кои овие од 8 сато до 4
секој ден се на телевизија. На истите риторики, истите изборувања, па не може човек да добие. Ги молам сите телевизијски куќи, ги молам нив како слушатели. Не пукнаја, вервај, нерви ни скренаја. Истото на секоја телевизија. Извинти Латина и нека биде совестни, нека пушта на другите да слушниме нешто ново. Ништо ново не слушнаме. Од канал 5, од 8 до 4. Добро, добро. Ви благодарам за јавувањето. Во секој случај ние не можеме на никому да му забраниме да се јави во ова емисија. Секој има право да го направи тоа, секој оној кој што сака да го каже своето размислување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Поздрав, Николче Петрски од Кичево. Еден од тие кои се уват по сите телевизии, потполно господјата е во право, значи стварно на граѓаните им појдовме преку глава. Во однос треба зборите на темата, значи јасно и коректно. И ги гледам сега. Јас се чудам, се срамам каков народ сме ние. Значи, овај народ, добро кажа некој, во однос на економијата, нас само камшик, ништо друго. Значи, колку да му погодиш, не чедиш. Па ние имаме економски план. Знаеме, дека Македонија беше захватена со договорот со Грција. За, пошто една господја преспособна само односите. Па ние ако немаме добри односи со Грците, со Албаците, со Косово, која економија ќе е перспектива? Па тоа беше во претходната власт. Карани со сите околу нас. Значи, тонетме и земаа кредити и пензијата не можеме да ја земеме, ако така настава денес се нема пензија. Значи, ова влада, колку што може се фати, и кажа кратко и јасно, и по помената на Светска банка, значи, сега, оваа година, оди на оние пари се искористат, кои се вложени од Европската унија, која има помош на Македонија, кои влегуваат, гледаме ние самите средства сме сега, значи, влегуваат инвестиции кои имаат сигурност, безбедност, за да вложат во државата. Тие што беа, сите знаеме многу добро. Дека ние ги плаќавме и си заминаа. Си заминаа, затоа што повеќе не им одговара планот на криминал кој е правеа над нашата држава и на нас граѓаните. Значи сега, од кога видовме дека претходната власт имаше плата од 9000, ние сме гледаме што се прават некои да не се изразувам некултурно во паметот, дека не гледат или не слушаат. Значи платата поди до 18000, 14, 13, 15, 18. Сега инвестициите со загарантирани од 18 до 30000 евра. Ова денари доаѓаат. Значи, да не се лажеме пред на иста риторика, што го каза господјата од Сабале Дореќе, само со критики. Јас ми сам голем страм за нас е. Треба се надеваме, имаме едина, има економски план, има развој и оваа држава ќе оди напред. Треба да иди. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден, убав викенд. Добар ден. Ало. Повелете, во програма сте. Гледач од Битола. Повелете. Поздрав за емисијата. Благодарам. Иначе, бивши работи на Зикпелагонија Битола. Добро. Велиме за економијата. Си ви кажам, во Зикпелагонија Битола ветме вработени 3.500 души. Успеа да го купат олигарсите Зикпелагонија, така да цела површина остана необработена. Ето ти е економијата. Значи, поседуваме храна за цела Македонија. И пченица, и репа, и сочоглед, и сите други производи, и млечни производи, и се. Меѓутоа сега се стагнира, се ништо нема. И плата нема земено. Пред некој ден Страковар, тие ќе останат 500 души во Зикпелагонија. Откаде ќе оди напред економијата? А постигнувавме злати, светски злати постигнувавме го приносите. Во пченица, сочоглед, во репа. А сега, како да не постои Зикпелагонија, значи, тие го зедоја таму, Камчевци, не знам кој беа други, зедоја Стопанска банка, така да Битола поставува слепо трево во економијата во Македонија. Значи, ништо нема од економија. Значи, најдобар комбинат што беше во Македонија и Југославија, бивше Југославија, сега како да не постои. Пропаја здрави, пропаја парцели, не се обработуваат. 20% земјата не се обработува. Значи, останаат сите орници, пасишта стана, па нале тоа, и стока нема. И имавме 5000 грла овци, и овци нема, кравите се намалија, ништо не е растворено. Отказата на пред економијата. Сосем ово право е Светска банка што вели најслаби сме во на Балканот. Фала многу и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ај вака сега. Светска банка ти кажува вистината. Меѓутоа, таа вистина треба да се вратиме малце назад, пред 10-тина години, кога секоја недела се задолжувавме за некапитални инвестиции.
тоа ти е како една фамилија, кој ќе те задужи човека, главниот човек, и си избегал таа куќа, и ја остави фамилијата. И што ќе прави таа фамилија, мора нек да вара начин некој, за да може да врати долгови, чуда тие работи. Тино, кажа, преслунди одлезе за Зик Пелагонија. Ја зеда олигарсите, си взимаа субвенции таму од државата, им даваа субвенции, си се готовара магарето, и сега ги остава народа таму без работа, без ништа. Ја не се чудам на овие гледачи, слушатели ваши, дали ја разбираа ситуацијата или не ја разбираа ситуација. Не може да биде до, како го кажат, а БДБ-то до 51 за две години. Кога дојде предходната власт 2007-2008 беше 2 за 25. Ја оставија на 50. На 50. Е, сега за 2,5 години се качила тамо на 51. Се фрла дрва и камења, не знаа што збора. Све партиски. Партиски, популизам. Е, не слушат, ако гледам, се представува како да е од СДС, тој болен за ВМРО. Добро. Благодарам за вашето јавување. Помина времето, одиме со следниот гледач. Добар ден и повелете. Епа, сега овие што ги примеа се од непотизмот тие што беа. Сега кога ќе му се зргнат за работа, кога ќе потат за работа, па пари да прават у држава, кога ќе рече економија рипа. Абе, пузер ќе направат, кој знае кога процент индекс ќе направат на производство на пари. А, плюс, може некои нови собрати роји ќе донесат овие господава сега што се власт, како што господните ги носат тие собрати роји таму, Ерджелија таму, кај што го носат тие тракторите, најсопистицирани трактори, кај што се носеше технологија. Ој, сега тека економија, па, за да се појаша, ој, славата економија. Па тоа е најмал проблем, видиш пазар, пазар на пари, взимаш пари, кога треба 2 милиарди евра. Со грес период на толку години, камата толку години, рата толку години, на толку години ќе го сплатиш. Така се одржава наша економија, што да не произведуваме ние софистицирана технологија, нешто, знаеме нешто, ум да продадеме. Ни видите што ги имаме, не знаеме да ги сработиме, не па не, нешто с краја било да почнеме локомотиви да правиме или возеви, или авиони или нешто друго, коли да преме, да преме мупи, да не можеме еден трошак, не можеме да направиме. Индустрија, која фирма произведува нешто? Све е трговија. Картаршето само, ото овој, ја тебе ти продам, ти мене ќе ми продаеш. Или некој агенција тук не само за туризам, за ова зона, земи кредит или туризам шири. Немаме економија на панда, све. Плусите сакаат факултети, академци да видат. Ти ќе прават пари, како нема да прават. Тој румбаш од лопатата, мотиката во Германија ќе прави пари. Ајде, поздрав, пријат. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Светската банка кажува дека македонската економија годинава ќе биде најслаба во регион. А, секако, затоа што, и тоа е точна констатација, бидејќи економскиот раст се забележува кај луѓето ќе го забележат со квалитетот на живот. Овдека, не зборувам за 50, за 5000 души во Македонија кои што извонредно живеат, ја по-добро там живеат, зборувам за целиот народ, обичниот човек, кој што се обидува од први до 10 и тоа не знам дали ќе продолжи со живот. Ова, дали ќе ги подмири за 10 дена, дали ќе стигнат парите. Втората работа, за да дека е така, да лошата економска ситуација, се потврда и реакцијата на германците сега која беше. Со, дека со нула беше, оценка беше дадена на нула, па ја поправија сигурно со врски после контакти со буџетот Германија. Тоа исто реагираат и другите овие, мислам, и предходно, пред ова, и денеснава ситуација, во времето на ВМРО беше белата книга со инвеститорите, има бела книга за неквалитетен начин на комуницирање и за продолжување со економијата.
Жал ме на друга приказ. Луѓе, како може да потрошиш пари и да не одговораш никому? Туѓи пари. Е сега, вика, ама тие се државни. Ама државата се задолжува за сметка на сите нас, за да некој ги потроши парите и никому ништо се снашо. Тоа нигде во светот и во Америка, ако така биде, не ќе реагират. Ова е невидена работа. Ќе обиде министерката за труд и социјала за 19 милиони, очи ќе изваде од дуи. И немаше поддршка од другава страна, повторно калку. Да. И благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Се извинувам нешто од темата да ви да кажам, да објавам. Од толку се јавувам. Повелете. Дечина во шодат на школу, плакочери од годно. Му е страв да одат коли вртат таму, ако слушат некој во емисијава. Коли вртат и ги земет, ги грабе дечинава. Во лакочери годно. Оклицко. А, од која е уште, ако може да повторите, од? Од горно лакочери, Охрид, од Охрид, во горно лакочери. Ти одат на школу во другото, во долно, во далеку. Добро. Господи, оставете го вашиот број во режија, не се исклучувате, ќе ве префрала директно и ќе се слушнеме веднаш по завршувањето на емисијата. Ова е сериозна ситуација. Доколку имате вакви сомневања, зошто... Јас имам внучина таму. Дали пријавивте во полиција? Сега ми кажа дечината кој иде од Нашково и ми кажа, рече, ни е страв одине, некоја детенце го грабале во колата, некоја стара жена поминала и го тргнала. Внучината сега ми кажа и ни е страв, рече, да излеземе од дома. Јасно. Оставете го вашиот број да ви сконтактираме веднаш по завршувањето на емисијата и повторно ќе прашам, јас се надам дека го пријавивте овој случај во полиција, затоа што ова е сериозна ситуација. Меѓутоа, ќе се слушнеме по завршувањето на емисијата. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Интересно прашање. Меѓутоа, знаете ли што? Секој еден баре малку што разбира економија, ова го знае многу одамна. Ова не е од вчера. Македонија е најлоша во регионот. После 91-во до сега се најлоша. Да оставиме ние нафта на порасот, беше 5-6% на бруто домашниот производ пред 4-5 години. Дошло е тоа. Добро, меѓу тоа, таков порас, кој што резултат само на вложувањето во инфраструктура, тој не носи бенефити финансиски за целото население. Во тоа е разликата. Бидејќи ако се вложува во производство и во материјални услови, тогаш секој денар вложен во сферата на производството или материјални услови, во бруто домашниот производ се зголемува за 2,4 пати. Што значи, ако вложиме 100 милиона евра во производна сфера, оваа година, 2019 ја завршуваме само на база тие 100 милиона евра, за 240 милиона зголемен бруто домашниот производ. Да ги оставиме овие патишта, автопатишта, канализација, че извинете, не знам што. Тоа не носи напредок економски. За жал, во Македонија се води намерна политика на уништување и понатаму на економијата. Па што е Македонија економија? Текстил, градежиство, угостителство, графичка индустрија и уште нешто. На прсти се бројат 5-6 фирми во Македонија. Мепсо, Елем, Дистрибуција, Окта, Алкалоид, пивара, Скопска пивара, Прилетски и отрилика тоа е. Тоа е срамота. Ние имавме економија што беше средно развиена во првите 20 во Европа 91 година. Добро. И благодарам за јавувањето. Добар ден. Ало, здраво, Мартинче. Повелете. Убаво што кажа гледачот пред мене, да ти посакам убав викенд. Мене ме погоди овој да ти кажем, пошто јас знаеш колку имам имање. 30 години ние се боримо, не можемо да поделимо, да си нешто еве сега што седим, ако не напада гледачката и што слушам овие емисии, душата ме заболе, да си отидем во село моје, да си прошетам, да си посадим нешто. Толку беше убаво, бе отпорано. Зашто само се нападат овај година? Овој си почнаште препатизацијата пред 30 години. Јас сам лично свидок за овие субвенции. Кој ги измисли? Први
сите субвенции што ги пуштија земаги, тие главните што работеше, купија си куќи, купија си коли, наместија си на сиромаштијата, ништо не дадеа. Еве и ден денески се работи. Јас сам поднесено имам таму некои ниви, нели да земем нешто. Ја авионско слимање таму вамо не сам работила ништо. Ја се повлечена ќем да правам проблеми на децата, да идем по судови, пошто цел живот видов судовите и извршители, овој ништо не ни донесе Мартинче. И сега си викам овој што биде со овај народ и овие на пример како можат да взимат субвенција да не работат и тие што имат ними па ги дадат субвенциите нели на некој да работат, а они ги взимат парите. Затоа пропаднаа економијата и уште ќе пропада и да не се нападамо луѓе ако дигне некој телефон нека каже стварно економијата иде надоле, па Светска банка више не е, иде, па народот се гледа бе воен, стварно никој ништо не работи. Само купија селата, све оставија убавите ниви таму, дојдоа овдека, еве гледам нашата улица до реката, никој не е купил, сите земаа, бе, устане си у реката да улегнат нешто да посадат. И тој се кара, че тој по судови, тоа е чудо се прави. Чудо се прави, нека се освести овај народ и више да не напада ни овога, ни онога, но дај оваа економија некако таму да почне народот да работи и да иде стварно напред. Ово е стварно више за чудо. Поздрав и се на овово. Поздрав и до вас. Добар ден. Ало. Повелете во програма сте. А шо би назове 19 милиарди? Само малку пополека, господине, бидејќи на вистина не ве разбираме што зборувате. Малку пополека зборувајте. Дали 19 милиарди од фондот? Кај са овие? Никој ништо не кажа, никој ништо, сите си хјутат. Па да не судо, што е тај суд, за што е тај суд? Нек си каже судо кај са? Добро. А си тоа местниот таму, значи. Добро, ви благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Светска банка вели македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот. Добар ден. Дали се слушаме? Да, се слушаме, вече. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Вите, околу ова бруто домашен производ, околу статистика. А, статистика има една поговорка на српски, ќе кажа, статистика наша дика како хочеш, тако се наслика. Сега да ви кажам. Бруто пораст имаме ние, да каже, пред 5-6 години од 6-7%. Со надувани цени, уградежни што дупли цени, продупли цени, значи, со таквите цени имаме кредити земено задужено, правиме скопје споменици вамо тамо, фиктивни количини, фиктивни фактури, имаме бруто продукт 6%, 7%, ние сме тигар на Балканот. Реалната слика е нешто друго, значи. И ако имаме како се вика тоа, испилени и шмирглани цени на пазарот со тендерите, не може да има 6% бруто доход, ќе има 2%, 3%. Тоа е реалната слика. Ние само збориме бруто. Реалната слика каде тоа што го трошиме динарот, значи, мора да биде реално и рационално потроши. Тогаш ќе се види колко е бруто. Затоа уште еднаш ќе повторам. Процентите се само игра на бројки, кај што политичарите ги злоупотребуваат. Ние се овие имат бруто, оние има, овие нема, тоа е игри без граници. Да објаснам, нема сврха, кој е паметен ќе разбере, кој не е паметен може да му збориш чатен. Бидите поздравени, се не го е пожелувам. Поздрав и до вас, исто така, се најдобро. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Добар ден. Јавувам се од Валандово. Валандово се во. Повелете. Е, тук ја сам по... Е, така, добро. Ве слушаме, господине, повелете. Да, намалих малко. Одам за... Патувам за такси, одам за таа Швајцарија. За Швајцарија. Одам. У надежда по еднач. Одам и таму има, да видите, на најголемото центар, најголемото богатство. На Заев прават 5 гради.
без гради носат. Се има и македонци, има и сърби што работат таму. Е, јас сум од Валандово. Одам таму, превоз правам. Е, така. Видех, од мои очи видех, најголемиот център, таму се во, значи, работе македонци и питах, вика, со веќи пари носе. Това е за завидуване луѓе. И сакаме ние пари да има. Е, тука е работа. Сега ви кажувам това, јасно нека слушат секој. Заеко, това там е шо земано најголемото. Најголемото место, најцентарот. Е, това, да ви, да ви кажам, това най... Да са кълнам да това нещо, да видите. Е, дајде толкова пријатен да знаете, от тај нема јер. Нема, тај не бъде. Да, ви благодарам за вашето јавување. Помина времето, одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Како прво голема заверки, зашто ги прекинувате тие што критикуваат, они што се јавуваат секој ден? Кој прекинавме денеска, господине? Дали го пратите времето? Како не, како не, но што го пратиме. Дали времето како го пратите кое што, кое што го има на екранот? Бидејќи никого не сме прекинале. Се прекинува, бидејќи времето им поминува, ја затоа и потенцирам. Но, прекинувајќи дека некој критикува за нешто се јавуваат од 7 за вајле, од 8, да, на вистина не е проблем. Дека го, на... да се задржа мало, за економијата. Економијата во нашата макета многу одамна. И треба многу, многу да се, да се, да се лечи за да, за да почне тоа старт да, да, да речеме профункционира. Иначе економијата наша пропадна со нашите инвеститори кои што порано иде со брата, со Рој, со нашиот премиер бивши кога пиеше на тама гареча ливада јогурт и други работи, све се то приватни бизнеси на, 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 на преходната влада. И че ве молам уште еден пат, немој да ги прекинувате... Господине, никого, кого сме прекинеле, ве молам, кажете, бидејќи на вистина не е во ред кога обвинувате за нешто што не го правиме. Кого сме прекинеле? Еле, сега, пред едно, два, три, мислам, беше така слушател, тата жената што ви, што ви, што ви укажуваше на истите луѓе кои ви се јавуваат. Господине, не ја прекинавме жената, времето помина. Значи, сите имате по две минути, сите имате по две минути можност да зборувате во оваа емисија. Баш напротив, не ја прекинав жената, ниту пак денеска никого прекинавме токму во оваа емисија. Прекинуваме кога или ќе навредите некого, или пак нема да зборувате на темата за која што денеска, ете, сме одвоиле простор, минути и време за вас и за останатите гледачи. Така што сметам дека воопшто не е коректно од ваша страна да се јавувате со таа цел да не обвинувате за нешто што навистина не го правиме, а секако дека тука сме ние и за да критикувате, односно да го слушнеме вашето размислување во однос на сите ситуации и случувања кои што ги имаме во државава. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден, Мартина. Поздрав до вас и до гледачите 24. Поздрав и до вас. Па ја вака размислувам. Мислам некако треба да се заинтересирате, да питате, па у наредните денови да не кажете, од како дојде сега новата власт, СДСМ, колку пари секој месец плаќа од предходната гарнитура што задолжи. Секој месец колку плаќа? Колку враќаат? Да, колку се враќа, предходни се задолжува негде од 20 милиона евро месечно, па до 70 милиона евро месечно се задолжува секој месец. И сега тие пари се враќат. Добро. А тоа се да само трае не го кажува. А ако, како да кажам, го детето не заплака, знаете. Значи, мора да каже, толку враќаме пари, што се, тоа е, да речеме, 12, 13, 11 година задолжувано. На 5 години, 8 година, 10 години, тоа се враќа сега. 2008 година кој взимаме пари, сега ги враќаме. Скопје од што се при 630 или 70 милиона евра. Па од тие пари, сега тие пари се враќат. Да, сите заправиме дека кога дојде 2005 и 2006 ВМРО на власт, дека 150 милиона евра наследи од СДСМ. А пред
Прошла година слушам, не признават, викат, ние кој дедеме, да, вие кој дедете вмрно на вас, 150 милиона евра ги зема кредит, СДСМ, вие ги наследите си и потрошите. А пред неколку месеца збореа, исто наша телевизија, не мало, како не мало, ние памтеме, не толку беган мозок. Значи, да се види колку пари за мене, колку се враќа за овие две години, колку се върнати пари. Друго сакам да кажам, за субвенции, некој презборијеве, какви субвенции? Сега зелката на пазаро 5 динара килда. Па еден земјоделец од декар зелка поседено ќе изваде пари колку мојата жена што работи цела година по инфекција. Од декар. А ние даваме субвенции. И друго, овие што кукат со мала пензија. Кој не крив некој, сите имаме тогај пензионери без пари школа да учиме, ние се шетаме. Кој не крив што не учиме и сега имаме мали пензии. Треба да се учиме на времето. Фала и пријатно. Добро, ви благодарам за јавувањето. Убав ден. Добар ден. Мартине, јас се јавив претходно, ме интересира друго. Како можам да дојдам во контакт со вашиот главен одговорен уредник, бившиот твој колега? Во врска со економија сакам да му предложам нешто. Добро, ставете го вашиот број во режија, ќе ви сконтактираме. И името ваше. Ќе го запишете ли? Да, од режија ќе го запишат, не се исклучувате, директно ќе ве поврзат. Не, тука во режија, ќе ве префрла директно, во режија ќе го ставите вашиот број. Добро, ви благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Светска банка вели македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот заедно со Црногорската. Реалниот раст на економијата според нивната проекција не е толку оптимистички, ќе достигне до 2,9% од бруто домашниот производ наспрема владините проекции од 3,2%. Значи нашите соседи Албанија и Србија, но и Босна и Херцеговина го намалија јавниот долг, а кај нас тој се зголемува и годинава ќе достигне до фантастични 53,4% од бруто домашниот производ. Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден. Попреска со темала, што е најслаба економијата во регионот на Македонија. И сега, кој си постои вака човек едно прашање, пред недолго време, 3 години, 4, а и назад 5-6, кога Светска банка, нели, и сега овој рейтинг го дава Светска банка. Да. Ги даваше рейтинзите за Македонија дека економијата е најдобра во регионот и во светска криза, и во европска криза најдобри, тогаш се велеше дека анкетите биле нарачани. Е се, јас би ги замолил тие господа што велеа дека анкетите се нарачуваат во Светска банка, зашто не си ја нарачаат? Сакам да кажам дека Светска банка не е некое трговско друштво кое така тогаш во тоа време го лажеа народот, а тоа, сакам да кажам, анкетите биле нарачани, еве нека е нарачат, не може да е нарачат. Значи ова не е Светска банка, некое друштво, не знам, трговско, па ќе се нарачате анкета. Тоа говори за свеста, индивидуалната свест на македонецот, а може би и на колективната свест, што се пласира преку медиумите, а медиумите се должни. Ако некој вели дека анкетата е нарачена, ќе да мола медиумите. Значи, еве нарачите анкета по Светска банка. Значи, се ширеле невистини. И уште се шират и ден денеска. Ниту јас како индивида сум свесен за тие работи. Ниту колективната свеса на ниско ниво. И знаете што? Медиумите, место да бидат двигател на економија, на демократија, медиумите стануваат све по... како да кажам, тие што го загадуваат етерот со невистини, со лаги. Добро. И благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ја пратам мисијава и просто се чудам за каква економија зборуваме кога државата наша е опљачкана држава од претходната влада. Дайте вие како медиуми, изнесете го, ако можете, приближно бројот на парите што се украдени, опљачкани од оваа држава. Дали, и отворете тема, колко е опљачкана државата, уништена држава. Мислам, то се бави. И дали може да се отвори тема, многу пати јас потенцирам,
потекло на имотот, луѓе, потекло на имотот, дајте да видиме од каде тие богатства, тие раскоши што ги има поединци, од каде му се стекнат. Јас не можам да сватам. Значи, топката е прелена, сосема на друга страна, се занимаваме со банални работи. Со банални работи, дајте да видиме колко е опјачено на страната. Толку имав поздрав, пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Добар ден. Добар ден, повелете. Алло. Повелете во програма, сте ве слушаме. Добро. Имате уште малку време, доколку сакате повторно да се јавите, да го кажете вашиот став. Дали имаме следен гледач на линија, на другата линија? Добар ден. Светска банка вели, македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот. Ова е дел од пролетниот извештај, оно што го прогнозира Светска банка за нас. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете во програма. 2006 година, кога дојде ВМРО на влад, долгот натрешниот и наторечниот на Македонија беше 1.800.000. 2017 година, кога се одеше ВМРО, беше 7 милиарди натрешен и наторечен. Толк. Тие 5 милиарди, сега треба да се вратат. Економијата не може да се дигне најанаш за 22 месеца од кога е ваа влад дојдена. Тоа е еден податок. Фондот за пензионо беше 128 милиона 2006 година, сега е 500 милиона. А вие ко телевизија тоа треба се да го испитате, да го кажете. Кој го направи тоа? Предходната влада го направи. Фондот за здравство од 40 на 120 милиона. Yes. Тоа треба мислам со факти да се зборува и да се искажува. И Светска банка никогаш не е кажало предходните години дека имало 6% или 7% бруто домашен производ. Никогаш се движело од 2,5 до 3. И кога се краде спомениците кои се правеа. Пала пријатно. И благодарам и на вам за јавувањето. Добар ден. Добар ден, повелете. Светската банка, што ви го кажува, што го кажувате ова 51%. Намалете го, господине, само тонот на вашиот телевизор, да можеме подобро да се слушнеме, повелете. Пред една недела, која беше тука Светската банка, господјата што ја водеше таа екипа тука што беше, рече, дека 51 таму, кома колку е посто оваквото, треба да се намали и што ги подигна ова македонската влада, што ја подигна обврзницата таму од 300 милиона, тие не се потрошени пари и фактички кој ќе ги потроши тие пари би станале, би било 51. А тие не се потрошени и тие треба да се потрошат за автопатот. Тие пари се 200 и кусур милиона, 300 таму се стојат на сметка. Така да не е 51, него негде е 49%. Тоа го кажа на телевизија и на вашата и на сите. Погледнете, па ќе видите. Добро. Пријатно. Доколку тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Тоа беше и последниот гледач за денешното издание на емисијата Очи во очи. Благодарам за вашето внимание. Останете со програмата на телевизија 24. Имајте убав викенд. Повторно се гледаме секако во понеделник. До гледање од мене.